Откровение на апостол Јован, 17-та глава. Потоа дојде еден од седумте ангели што ги има седумте чаши и зборуваше со мене, велејќи ми: „Дојди, да ти ја покажам пресудата на големата блудница, која седи над многу води. Со неа блудствуваа земните цареви и со виното на нејзиното блудство се опија жителите на земјата.“ И ме одведе со духот во пустина, и видов жена како седи на црвен ѕвер, кој беше полн со богохулни имиња и имаше седум глави и 10 рогови. А жената беше облечена во пурпур и скерлет и накитена со злато, со драгоцени камења и бисери. Во раката своја држеше златна чаша, полна со гнасотија и нечистотија од блудството нејзино. А на челото ѝ беше напишано името Тајна, великиот Вавилон, мајка на блудниците и на земните гнасотии. И ја видов жената како се опива со крвта на светиите и со крвта на сведоците Исусови. И се зачудив многу кога ја видов. И ми рече ангелот: „Што се чудиш? Јас ќе ти ја кажам тајната на оваа жена и на ѕверот, што ја носи и има седум глави и 10 рогови. Ѕверот што го виде ти беше и го нема. Тој ќе излезе од бездната и ќе загине. И земните жители чии имиња не се запишани во книгата на животот од созданието на светот, ќе се почудат, кога ќе видат дека ѕверот беше и го нема, иако постои. Овде е потребен ум што има мудрост. Седумте глави, тоа се седумте гори врз кои седи жената. А седумте цареви, од кои петмина паднаа, едниот постои, другиот уште не дошол, и кога ќе дојде, малку ќе остане. И ѕверот што беше и кого што го нема е осми. Тој е еден од седумте и ќе загине. А 10-те рогови што ги виде се 10 цареви, кои царства уште не примија, туку како цареви ќе добијат власт само за извесно време, заедно со ѕверот. Тие имаат една мисла, и силата и власта своја ќе му ја предадат на ѕверот. Тие ќе војуваат против Јагнето, Јагнето ќе ги победи, зашто тој е господар над господарите и цар над царевите, и оние што ќе се со него се повикани, избрани и верни.“ И ми рече: „Водите што ги виде ти, каде што седи блудницата, тоа се луѓето и народите, племињата, јазиците. А 10-те рогови што ги виде на ѕверот, тие ќе ја замразат блудницата, ќе ја запустат и оголат, и телото нејзино ќе го изедат, а неа самата на оган ќе ја изгорат. Зашто Бог им даде во срцата нивни да ја исполнат волјата негова, да се договорат и да го дадат царството свое на ѕверот, додека не се исполни Словото Божјо. А жената која ја виде ти е големиот град кој царува над земните цареви.“